Дефинитивно паркинг ќе се наплаќа и во Штип. На денешната седница советниците изгласаа еден час паркирање да чини 20 денари, а секој нареден по 15. Посебни услови и ценовници ќе важат за оние кои живеат и работат на улиците каде паркингот ќе се наплаќа. Одлуката, која беше најавена уште од претходниот советнички состав, беше причина за многу советнички прашања. Дали, на пример, јас ако влезот, кога излегувам од мојот влез на Ванчо Прке и го гледам бројот 16, дали можам да го земам бројот 16? Апсолутно не се работи за закуп на паркинг место. Никој од овие цени не се однесуваат на закуп на паркинг место. Значи, граѓанинот, корисник на паркиралиштата, треба да плаќа надоместок за користење на паркиралиштето. Цените за резервирано паркирање се 28.000 денари годишно. Нејасно беше и како општината ќе се справува со недисциплинираните. Дали јавното претпријатие планира да воведи и пајак служба? Треба да се направи финансиска конструкција од страна на локалната самоуправа, бидејќи во овој момент не сме моќни тоа да го обезбедиме. Инаку имаме обезбедени 12 блокатори. По неколкучасовна дискусија, СДСМ побара одлагање на точката, но како што рекоа, не поради тоа што се против наплаќање на паркингот, туку поради потребата од широка дебата на ова прашање. Како советничка група нема да учествуваме во процесот на давање согласност по однос на овај ценовник. Нема логика, не знам овој стил на работа што го применуваат, дали воопшто е продуктивен и дали е на крај на краиштата морален чин. Одлуката за плаќање на паркинг ќе важи од август, а ќе се наплаќа на вкупно 590 паркинг места. Од нив 40 се веќе резервирани за закуп од страна на поединци и фирми. За почеток наплатата ќе биде преку грепки, а во иднина преку СМС пораки. Контролата и управувањето ќе бидат обврска на јавното претпријатие Стипион.